Со овој зафат се предвидува во делот на булеварот Васил Чакаларов, значи на овој од раскрсницата према Ѓорче Петров, при доаѓањето, кога доаѓаме од Ѓорче Петров, во должина од 200 метри пред семафорот, да има уште една дополнителна лента, а во делот од семафорот према Ѓорче Петров, значи исто така на Васил Чакаларов, проширување од 100 метри. Со ова ќе се овозможи да возилата кои што доаѓаат од центар према Ѓорче Петров, сега доаѓаат во една лента право и една лента лево. Со ова проширување ќе се овозможи таа лента што е налево да биде и за право. Така да ќе има две ленти кои што ќе се движат право према Ѓорче Петров, со оглед на тоа што ќе се отвори уште една дополнителна лента, која што реков претходно, од 100 метри, која што ќе ги прими овие возила и понатака после тие 100 метри поново ќе одат во една лента. Би сакал да се заблагодарам на градоначалникот на општина Карпош, господин Стевче Јакимовски, за неговата помош при расчистувањето на имотните односи. Овие градежни работи ќе бидат изведени од страната на јавното претпријатие на град Скопје „Улици и патишта“, а вредноста на оваа инвестиција е 3,5 милиони денари. Јас би кажал дека овој зафат, иако мал, меѓутоа е голем по своето значење, затоа што не само од протокот на сообраќајот на возилата, кои што доаѓаат не само од Ѓорче Петров и од општина Карпош, туку и сите оние граѓани кои што доаѓаат од западниот дел на Македонија, практично ова е главната влезна артерија за централното градско подрачје во Скопје. Со ова се овозможува и многу помало загадување на жителите кои што живеат овде околу оваа раскрсница, што значи дека има посебно свое влијание врз еколошкиот живот на граѓаните од овој дел на општината.